Кардиолошкиот тим во болницата Аџибадем Систина се приклучи еминентниот интервентен кардиолог доктор Игор Балевски, кој 25 години работи во Универзитетскиот клинички центар во Марибор. Од болницата информираат дека со неговото искуство ќе придонесе во зајакнување на кардиолошкиот оддел со воведување на нови интервенции за пациентите, но и едукации на колегите во Словенија. Со него разговараше Александар Динев. Во Централниот дневник разговараме со доктор Игор Балевски, македонец кој важи за еден од најдобрите кардиолози во Словенија и зад себе има постигнато одлични резултати во третманот на пациентите со кардиоваскуларни заболувања. Доктор Балевски, што добиваат пациентите во Македонија со вашиот работен ангажман овде во клиничката болница Аџибадем Систина? Па, целта на моето доаѓање во Македонија е да пробаме да направиме еден добра напредна кардиологија, да ги покриваме сите делови од кардиологијата, да направиме една тимска работа со колегите, бидејќи тука работат колеги со големо искуство, да направиме една тимска работа со една континуирана едукација во конекција со Словенија, да парираме на европските центри и да направиме еден добар систем, каде што и ќе вршиме едукација на кадар и добриот кадар ќе пробаме да го привлечеме и од странство, а посебно од Македонија. Со тоа сакаме нашиот дел во кардиологијата да е покриен на сите нивоа и ние ко карика да влеземе во додатен тим со кардиохирургија во Центарот за срце што го планираме во иднина. Кој дел од кардиологијата е вашата субспецијалност, односно кои процедури ќе ги работите овде? Па, во кардиологија сум скоро 30 години, во интервентна кардиологија скоро 25 години. Посебно се бавам со, да речем, комплексни процедури на коронарните артерии, на главната артерија, хронични обструкции, хронични тотални оклузии. Се занимавам исто со неинвазивна кардиологија, меѓутоа во последниве 9 години се специјализирав, субспецијализирав за имплантирање на така модерни валвули на аортната позиција или модерно што го викаме ТАВИ. И сакам во тој дел посебно, ако е можно, да го зголемиме бројот и квалитетот на процедурите и бројот на процедурите и да се успее да стигнеме што подалеку и што поблиску до европското ниво. Кои се новитетите кои планирате да ги воведете на одделот за кардиологија овде? Постојат се многу модерни методи за прецизно, да речем, проценка на стенозата на коронарната артерија, постручно да се изразам, IVUS, ОЦТ, посебни мерења на притисоците преку fractional flow reserve, исто и тој дел го планираме. Планираме и поагресивни методи за лечење на тешки стенози, преку ротааблации, посебни едни балони што се со голем притисок, со вибрации за дробење на калциумот. Така да имат голема една палета на процедури што ги планираме да ги изведуваме. Повторно ќе повторам, ние ќе мора да сме спремни за покривање на целата кардиологија. Значи, практично од наједноставните методи до најкомплексните методи и заедно ние со кардиохирургијата да направиме еден добар тим, каде што комплетно ќе се заврши сите проблеми за еден пациент што би ги имал со срце. Ви благодарам за разговорот и ви посакувам успех. Фала ви многу.